Нови причистителни филтрики добие Брана Лошана, местото од каде што Делчево се снабдува со вода за пиење преку водоводната мрежа. По новата подобрена причистителна станица во село Тработивиште, сега јавното комунално предпријатие Брегалница поставува и нови брзи песочни филтри и таложници за причистување на водата од органски материи директно од браната, се со цел подобрување на квалитетот на водата за пиење. Јавното комунално предпријатие, бидејќи знаеме каков ни е буџетот, с какви средства располагаме, и тоа се бориме да добиеме квалитетна вода за пиење. Ја пушиме во употреба лабораторијата. Сега почнеме на потего да работиме за таложници и брзи песочни филтри на Брана Лошана. Во дното, што велиме, после браната што е, да може да градот се обезбеди со квалитетна вода за пиење. Односно, да имаме природно прочистување на водата која што доаѓа во филтрната станица во селото Тработивиште. Јавното комунално предпријатие Брегалница со собствени средства од буџетот на предпријатието ќе врши поставување на новите филтри и таложници. Инаку Брана Лошана е главниот извор од каде што Делчево и општинските села се снабдуваат со вода за пиење.